Масовната вакцинација во Штип, која треба да се спроведе во спортската сала Јордан Мијалков, ќе започне по велигденските и првоумински празници. Подготовката за масовната вакцинација е во тек. Масовната вакцинација би требало да започне после празниците, односно на почетокот на мај. За сега располагаме со доволен број на персонал за да ги обслужиме граѓаните. За сега не е познато колку вакцини треба да бидат дистрибуирани во Штип. Се очекува да пристигнат вакцини и од веќе добиената пратка на Pfizer, но и од најавените кинески вакцини. Деталите за ова би требало да бидат познати до крајот на неделава. Во меѓувреме, вакцинацијата на постарото население се одвива нормално. Вакцинацијата тече според планираното. Досега имаме во Штип пристигнато околу 800 дози и се вакцинирани над 500 граѓани. Состојбата со пациентите хоспитализирани во Штипската болница е безмалку идентична со вчерашната. Во модуларната болница се сместени 45 пациенти, а на инфективното одделение 46. Од вкупно 91 хоспитализирани пациенти, 60 се на кислородна поддршка. Починаа двајца пациенти, еден од Штип на 66 години и еден од Виница на 82. Информираат од болницата. На ниво на источен регион, заклучно со вчерашниот ден, регистрирани се 1233 активни случаи на ковид инфекција.